Почитувани ученици, добар ден! Добро дојдовте на мојот наставен час по предметот математика. Јас сум моделенски наставник Билјана Арсовска, доаѓам од основното училиште Вера Јоцик од градот Скопје. Денешна наставна содржина ни е решавање магично квадратче. Целите на овој час ни е дека треба да се способите да одземате помали броеви и да користите соодветна стратегија за пресметување. Да определувате кои операции се потребни, собирање и одземање за нивно решавање. Да представувате со предмети, со цртежи или со низа од броеви. Да можете да решавате математички проблеми преку користење на магично квадратче. Да повториме. Собирок плюс собирок е еднакво на збир. 2 плюс 3 е еднакво на 5. Но и 3 плюс 2 е еднакво на 5. Што значи дека, доколку собироците си ги променат нивните места, збирот не се менува. Намаленик минус намалител е еднакво на разлика. 5 минус 3 е еднакво на 2. 5 минус 2 е еднакво на 3. Доколку намалителот и разликата им се променат местата, намаленикот не се менува. Миле набрал 6 јаболка и зел 2. Колку јаболка му останале на Миле? Имаме 6 јаболка представени. Минус 2 јаболка, одземаме од тие 6 јаболка, е еднакво на 4 јаболка. 6 минус 2 е еднакво на 4. На Миле му останале 4 јаболка. Како можеме да извршиме проверка и дали одземањето е точно? 4 јаболка плюс 2 јаболка е еднакво на 6 јаболка. Односно, разликата плюс намалителот да е еднакво на намаленикот. 4 плюс 2 е еднакво на 6. Проверка на одземањето се правиме со собирање. Собирањето е обратна операција на одземањето. Задача. 12 минус 5 да е еднакво. Ние на цртежот ни се прикажани 12 звездички. Почнуваме да одземаме 5 звездички. 1, 2, 3, 4, 5. Да изброиме колку ни останале. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 звездички. Можеме да направиме проверка. Проверката ја вршиме со собирање. 7 звездички плюс 5 звездички да е еднакво на вкупно 12 звездички. Можеме да ги изброиме жолтите плюс црвените звездички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 звездички. Ова што ви е прикажано се нарекува магично квадратче. Да се обидеме да ги решиме магичните квадратчиња. За оваа задача, се што треба да знаеме за да ги решиме магичните квадратчиња е да направиме збир 10 со собирање вертикално и хоризонтално. Збирот 10 ни е веќе запишан и забележан. Представени ни се два броја. Во првото магично квадратче е представен бројот 7 и бројот 3. Вертикално можеме да забележиме дека 7 плюс 3 е еднакво на 10. Хоризонтално, 7 плюс кој број ќе биде еднакво на 10? 7 плюс 3 ќе биде еднакво на 10. 3 плюс колку е еднакво на 10? 3 плюс 7
е еднакво на 10. Да се обидеме уште еднаш. 8 плюс 2 вертикално да го пресметаме е еднакво на 10. Хоризонтално треба да ни испадне збир исто така 10. 8 плюс 2 е еднакво на 10 и 2 плюс 8 е еднакво на 10. На вторите магични квадратчиња што ни се представени на вториот слайд, ги имаме поставено броевите, меѓутоа диагонално ни е представен во првиот магичен квадрат ни се представени броевите, а во вториот магичен квадрат ни се представени хоризонтално броевите. Исто така се бара збир 10. 9 плюс колку ученици вертикално да пресметаме ќе ни биде еднакво на 10. Секако плюс 1, односно хоризонтално. И кој број плюс 9 ќе ни даде 10? 1. Одлично. 1 плюс 9 е еднакво на 10. Со тоа магичниот квадрат ни е точно решен. 5 плюс 5 е еднакво на 10. 5 плюс 5 е еднакво на 10. Забележуваме дека и вертикално и хоризонтално, доколку ги собереме собироците, ќе ни испадне збир 10. Тоа значи дека магичниот квадрат ни е точно решен. 7 плюс колку ќе ни даде точно збир 10 и 3 плюс колку ќе ни даде точно збир 10. 7 плюс 3 е еднакво на 10. Ајде заедно со мене, ученици. 3 плюс 7 е еднакво на 10. Одлично. 8 плюс колку, ученици, ќе ни даде збир 10? 8 плюс 2 да е еднакво на 10 и 2 плюс 8 е еднакво на 10. Забележуваме дека и тука магичните квадрати со собирање, со помош на собирање, вертикално и хоризонтално ни дава збир 10, а тоа значи дека магичните квадрати се точно и правилно пополнети. Може да почнеме сега со одземање. 10 минус колку е еднакво на 10. 10 минус 0 е еднакво на 10. 10 минус 10 е еднакво на 0. Одлично. Во второто магично квадратче 10 минус 2 да е еднакво на 8. И 10 минус колку е еднакво на 2? 10 минус 8 е еднакво на 2. Забележуваме дека магичниот квадрат покрај собирањето може да ја користиме и операцијата одземање. На ова магично квадратче, на овие магични квадрати ни е представена само една бројка, само еден број. Со помош на овој зададен број, ние треба да имаме да направиме збир од вкупно 10. 9 плюс колку ќе биде еднакво на 10? 9 плюс 1 е еднакво на 10. Сега можеме долу да ги решиме задачите на ист начин. 9 плюс колку е еднакво на 10 вертикално? 9 плюс 1 е еднакво на 10. Или пак да почнеме вертикално од долу па нагоре. 10 минус колку е еднакво на 1. Секако, 10 минус 9 да е еднакво на 1. Така што гледаме дека со помош и на една зададена бројка, ние го решивме точно магичниот квадрат. Тука ни е даден бројот 2. Треба да направиме вкупно збир број 10 да ни испадне. 8 плюс 2 да е еднакво на 10. 8 плюс 2 е еднакво на 10. Или 10 минус колку е еднакво на 2? 10 минус 8 е еднакво на 2. Бројот, гледаме дека во магичниот квадрат не е битно на која местоположба се наоѓа. Битно е дека задачата треба да ја решиме точна. На нас ни е зададен бројот 5, а треба да имаме вкупно збир да ни изнесува 15.
5 плюс 10 е еднакво на 15. Почнавме со вертикално решавање. Потоа одиме 10 плюс 5 е еднакво на 15 или пак 15 минус 5 да е еднакво на 10. Во вториот магичен квадрат даден ни е бројот 10. Да почнеме. 10 плюс 10 е еднакво на вкупно збир 20 колку што ни се бара. Потоа можеме да почнеме. 20 минус колку е еднакво на 10? Точно, тоа е 10. И 20 минус колку е еднакво на 10? Повторно 10. 20 минус 10 е еднакво на 10. Сега во овие магични квадрати ни се бара збир 14 и збир 17. 3 плюс колку ни дава збир 14? 3 плюс 11 е еднакво на 14. Ќе почнеме сега тука. 3 плюс 11, веќе бидејќи го имаме познатиот број 11, вертикално ни дава збир 14. Односно 14 минус колку е еднакво на 11, секако тоа е бројот 3. 17 минус 6 е еднакво на 11. 17 минус 11 е еднакво на бројот 6. Овие се едноставни магични квадрати, кои што само внатре два броја се менуваат, односно ја менуваат нивната местоположба, за да се дојде до точен и еднаков збир. Што имаме тука? Во првиот магичен квадрат ги имаме цифрите 7, 1 и 7. Треба да ни се поклопат сите броеви, да ни дадат ист збир. Да почнеме. 7 плюс 7 да е еднакво на 14. Плюс 1 е еднакво на 15. А зашто ги одбрав овие два броја? Бидејќи многу јасно се гледа дека хоризонтално доколку ги собереме овие три броеви, 7 плюс 1 е еднакво на 8, плюс 7 ни дава збир од 15. На тој начин можеме да се огледаме дека и вертикално треба да ни даде збир 15. 7 плюс 7 е 14, плюс 1 15. 1 плюс 7 е еднакво на 8. 8 плюс 7 е еднакво на 15. И третиот дел. 7 плюс 1 е еднакво на 8. 8 плюс 7 е еднакво на 15. Ајде да направиме проверка. Вертикално избројавме и направивме вкупно збир од 15. Сега треба и хоризонтално да имаме вкупен збир 15. 7 плюс 7 е еднакво на 14, плюс 1 е еднакво на 15. 1 плюс 7 е еднакво на 8, плюс 7 ни дава вкупен збир од 15. Со тоа што забележуваме дека првото магично квадратче ни е точно решено. Вториот магичен квадрат ги имаме броевите 6, 5 и 9. Хоризонтално поставени броевите треба да ни дадат вкупен збир, па врз основа на тој збир да ги решиме останатите празни квадратчиња. 6 плюс 5 е еднакво на 11 ученици. 11 плюс 9 ни дава вкупно збир, одлично, 20. Значи, вертикално поставените броеви и хоризонтално треба да ни дадат вкупен збир од 20. 6 плюс 5 е 11, односно, одиме тука 5 плюс 9 14. Почнуваме да ги решаваме хоризонтално. 5 плюс 9 е еднакво на 14. Ни останува уште еден број да имаме вкупен збир 20, каде што на овие долни броеви, најдолу последни броеви имат вкупен збир 20, а тоа е бројот 6. Одиме со првите квадрати празни. 9
И треба да внимаваме. 9 плюс колку треба да ни даде вкупен збир од 20. Но тука како решаваме? Почнуваме вертикално во средниот дел. 9 плюс 5 е еднакво на 14. 14 плюс колку е еднакво на 20? Тоа е 6. Значи 9 плюс 6 е еднакво на 15 и плюс 5 е еднакво на 20. Кога ќе направиме проверка вертикално и хоризонтално, ќе добиеме во сите три дела вкупно 20 збир. Сега ни се поставени вертикално задачите. 8 плюс 7 е еднакво на 15. Плюс 3 е еднакво на 18. Почнуваме од еден број. Првиот. 3 плюс 8 е еднакво на 11. Плюс 7 е еднакво на 18. 3 плюс 8 е еднакво на 11. За да стигнеме до 18 ни фали бројот 7. А тука 8 плюс 7 е 15, ни фали бројот 3 за да стигнеме до 18. Значи тука го ставаме бројот 3, а долу го ставаме бројот 10. И 7 плюс 3 е еднакво на 10, плюс 8 е 18. Нели е доста интересно, ученици, а и многу лесно. 1 плюс 9 е 10, плюс 4 е еднакво на 14. Започнуваме со еден број. 9 плюс 7 10, плюс 4 14. Земаме друг број. Сега треба да внимаваме. 9 плюс 4 13. Значи, за да стигнеме до 14, тука треба да го додадеме бројот 1. 9 плюс 4 13, плюс 1 14. Значи, ставаме и хоризонтално и вертикално го ставаме бројот 1. И на крај решаваме 1 плюс 4 е еднакво на 5, плюс 9 е еднакво на 15. Со тоа што ни се точни и овие магични квадрати. Ајде уште еден пример да решиме. Хоризонтално и вертикално ни се поставени задачите. 4 плюс 7 е еднакво на 11, плюс 9 е еднакво на 20. Било каде земаме еден број. Го земаме бројот 7. 7 плюс 4 е еднакво на 11, плюс 9 е еднакво 20. Веќе половина задача ни е решена. 7 плюс 9 е еднакво на 16. 9 плюс 7 е еднакво на 16. Тоа значи дека ни останува и хоризонтално и вертикално да го напишеме бројот 4, за да добиеме збир 20. 9 плюс 4 е еднакво на 13, плюс 7 е еднакво на 20. Тука имаме збир од 15. Било каде запишуваме бројче. 9 плюс 7 10 и го запишуваме тука бројчето 5. 1 плюс 5 е 6. Значи треба да дојдеме до 20, до 15, треба да го запишеме бројот 9. А тука имаме 5 плюс 7 6, ни останува бројот 9. Исто така горе 9 плюс 7 10, ни останува да го запишеме бројот 5. Веќе ни е половина решена задачата. Уште ни остана 9 плюс 5 еднакво на 14, плюс 1 да е еднакво на 15. Се надевам дека ви се разјаснија веќе магичните квадрати и дека ви се доста интересни за решавање. Домашна работа. Во тетратката по квадратчиња да нацртате 3 магични квадрати. Првиот магичен квадрат да има збир 12. Вториот магичен квадрат да има збир 24 и третиот магичен квадрат да има збир 30. Се надевам, драги ученици, дека ви беше часот доста интересен и дека научивте да решавате магични квадрати. Довидување!